Јас учествувам во работата на координативното тело на Собранието. Денес имавме една точка на дневен ред, формирање на координативно тело за помирување. Уште во почетокот барав изјаснување кои се начелата на ова иницијатива, кои се целите на помирување, кој со кого треба да се помирува и на крајот кои ќе бидат позитивните ефекти од тоа помирување. На жалост не добив рационален одговор на ова мое прашање и се добива впечаток дека се работи за дневна политика на владата или, уште полошо, тенденција да се отвара мала врата низ која ќе се протурка процесот на амнестија, што за нас е неприфатливо. Самиот збор помирување е благороден збор, ние сме за вистинско помирување, сме за помирување во однос на стратешките интереси на државата, а тоа се интеграција во НАТО и во ЕУ и конечно затварање на сите отворени политички проблеми во државата. Ние сме во процес на расправа за уставни промени и мислиме дека е многу добар момент целата политичка класа да се помирува и да се договара сите овие отворени прашања, еднаш за секогаш да ги затвараме. Значи нема да учествувате. Значи ова изрично значи дека нема да учествувате воопшто. Во вакви околности, без јасна цел на оваа комисија, нема да учествуваме. Иначе, за другите работи што ги спомнав, да, сме спремни.